Добро утро и од мене во Слободен печат. Women on Boards Adria, жени во органи на управување Јадран, е регионална непрофитабилна организација основана со цел да се зголеми родовата разноликост. Ова е иницијатива која што е промовирана на самит за прашања од областите на животна средина, општество и управување. Утрово наши ваш гостин е господја Татјана Михајловска-Димитровска, лидер и главен амбасадор за Северна Македонија. Најпрво добро утро, ви благодарам што ја прифативте поканата од Слободен печат. Утрово сме овде да објасниме што значи самата иницијатива, кои се целите, која е вашата цел. Најпрво уште еднаш добро утро и повелете. Добро утро и благодарам на поканата. Мило ми е да бидам дел од вашата утринска програма. Пред се за Сдруженијето Women on Board Adria е непрофитна организација, како што споменавте, која што функционира за земите во Западен Балкан, вклучувајќи ги исто и Словенија и Хрватска. Самиот Women on Board Adria, иницијативата е започната и родена на ESG самитот, кој што беше во Порто Монтенегро минатата година, и оваа година славиме во април една година од постоењето на иницијативата. Иницијативата се темели на усогласеност со Европската директива од 2022 година, чија цел е воспоставување 40% жени на раководни позиции, дали се во управни или во надзорни одбори, или 33% жени во лидерски позиции во компаниите кои што котираат на бирза. Поради тоа што земјите од Западен Балкан се стремат за влегување во Европската унија, ние би сакале да помогнеме за усогласување со оваа европска директива и земјите од Западен Балкан поедноставно да бидат усогласени побрзо да ги достигнат целите на оваа европска директива. Самото Women on Board Adria функционира на три столбови. Едниот столб е градење на таленти, на пул на таленти на жени кои што ќе бидат спремни да седат на бордовски позиции. Второто представува вмрежување на жените, каде што ќе има менторски програми и спонзорски програми за меѓусебно помагање. И третиот столб представува работење со владата со цел да се направат некакви законски регулативи, дали ќе биде преку декларации или преку кодекси на корпоративно управување, каде што ќе се воведат одредени цели или квоти за воведување на жени во овие позиции. Значи, објаснивте визијата и мисијата на Women Adria. Кажете ми зошто е битно жените да бидат присутни во сите овие сфери? Зошто е битно? Поради тоа што многу истражувања кажуваат, последното и од London School of Economics, дека само хетерогените тимови можат да постигнат најподобри резултати. Значи, кога имаме тимови кои што се од подеднаква застапеност на двата пола, тогаш имаме поголема продуктивност, поголеми финансиски резултати на компаниите, поголема иновативност и креативност. А тоа е пред се поради тоа што имаме различни перспективи на размислување, различни идеи и иновативност. Тоа е предноста што постои од имање на разновидност на во управните и во надзорните одбори. Статистиките за Европска унија говорат дека во Европска унија просекот на жени на управни и надзорни одбори е 35%. Во земјите каде што се воведени задолжителните квоти, како што се Франција и Италија, таму процентот е до 38. Земјите каде што е не толку задолжително и каде што е тоа воведено преку корпоративни кодекси, таму е процентот околу 33. Можам да кажам за нашиот регион дека Македонија, прашање каде е Македонија во овој процент? Да, Македонија можам да кажам дека е лидер во регионот со 33% жени во управни и надзорни одбори, што е стварно за пофалба, за разлика од другите земји во Западен Балкан кои што се околу 20%. Но сепак оваа статистика малку и со резерва треба да ја земеме поради тоа што станува збор за компании кои што котираат на берзата само и одредени компании не известуваат за родовата еднаквост во органите за управување. Органите за управување. Веќе започнавте со активности во регионот и тоа со лансирање на иницијатива во Црна Гора. Можете ли да споделите кои се наредните активности на Women Adria? Да, секако. Значи, после настанот што беше во април минатата година, следуваше во октомври 2023 беше настанот во Србија, каде што беше лонч ивент
за Србија. И сега во март месец, на 22 март, ќе биде лонч ивентот за Македонија, од каде што започнува веќе иницијативата Women on Board Adria, и нашата цел е да ги собереме лидерите од корпоративниот и од бизнес светот, исто од политичкиот свет, и многу меѓународни институции ќе бидат присутни, со цел да работиме заедно и да договориме мерки како заедно би функционирале за да дојде до зголемување на овој процент и усогласување со Европската директива од 2022 Кои се година. на крај бенефитите од сите овие случувања за Македонија, зборувам и за жената како жена во бордовите? Пред се, како што споменав, значи, но тоа е само усогласување со Европската директива. Други предности се зголемување на финансиските резултати на самите компании. Како што кажав, значи, многу истражувања покажуваат дека со поставувањето на разновидни тимови имаме поголема продуктивност и поголеми финансиски резултати на компаниите. Исто така, тоа доведува и до рушење на некои стереотипи и рушење на бариерите со цел да се помогне на жените полесно да прогресираат во својата кариера. Имате ли контакти со нашите менаџери? Колку се расположени да ги прифатат вашите совети и да ги постават жените на раководните функции? Јас сум премногу изненадена поради тоа што за овој еден месец, како што функционираме пред да биде овој лонч ивент што се одржува во март, ние веќе имаме склучено околу 6 корпоративни партнерства со компании кои што се лидери на пазарот, меѓу кои се Прокредит банка, Шпаркасе, НЛБ банка, Макстил, Тиквеш и исто така М6 едукативниот центар, и последното со EOS Matrix. Значи, нивните председатели на управни или надзорни одбори стануваат амбасадори на Сдруженијето Women on Board Adria, и на тој начин заедно ќе работиме за воспоставување на политики и процедури за diversity and inclusion во нивните компании. Да, меѓутоа сите овие компании кои што ме ги спомнавте веќе имаат лидери жени, така да дали но ете и во НЛБ банка господинот Бранко Грегановиќ, значи исто амбасадор, и тоа е многу добро, ради тоа што е многу значајна машката поддршка на работење на овој тип на агенда. Колку е важна соработката со компаниите и различните организации во изградбата на една ваква мрежа? Премногу е значајна поради тоа што се започнува таму. Значи, првин сите ќе се започнат да си градат таа политика на diversity и inclusion во самата компанија, па после тоа ќе служат и како некои рол модели на пазарот. Затоа првин тоа се започнува и со интернационалните компании. Голем број на интернационални компании во Македонија веќе работат на таа агенда, имаат воспоставено разновидност во управните и во надзорните одбори. Но секако тука е и целта е вмрежувањето на лидерите, каде што тоа искуство ќе може да се пренесе и каде што меѓусебно ќе можат да учат од своите искуства. Колку е важна машката соработка, да кажам, во сета оваа ситуација? Машкото сојузништво, или како што во Западна Европа е познато под називот Men Allies, е многу значајно. Дури во Англија овој месец, март, нели како месец на жената, постои еден транспарент кој што звучи како Men of Quality Respect Women Equality. Значи, мажите со квалитет го респектираат разновидноста или еднаквоста на жените. Тоа е многу значајно поради тоа што и Boston Consulting Group кажува дека во последното истражување дека компаниите каде што мажите ги поддржуваат жените во прогресијата во нивната кариера, 96% имаат успешност во остварување на агендата за diversity и inclusion, за разлика од компаниите каде што мажите не се спонзори или каде што не ги поддржуваат жените отворено и не говорат за тоа отворено, е само 30% успешноста на таа diversity and inclusion агенда. А зашто ја спомнувам таа агенда? Ради тоа што во денешно време модерен лидер е лидер кој што успешно ја воспоставува и ја спроведува агендата за диверзификација и за инклузија во управните, дали во управните одбори, во надзорните или пред се во директорските и лидерските позиции во компанијата. Македонија е држава која што има предрасуди кога станува збор жена-маж и родовата еднаквост. Се уште сме немале председател на собрание жена, премиер, сме немале председател на државата.
Каква е состојбата во економијата? Значи, ги спомнавте лидерските функции, меѓутоа дали се уште има некој стереотип кој што владее таму? Стереотипи постојат, значи стереотипите постојат не само во корпоративното окружување, постојат во семејството, постојат во општеството. Затоа и целта е со вакво јавно говорење и со зборување на темата не само за учеството на жените во лидерските позиции, туку и еднаквоста на жената во општеството. Со тоа би се срушиле тие бариери и стереотипи и сметаме дека ќе се направат никакви промени. Но треба јасно и гласно говорење не само еден месец, месецот март, туку во текот на целата година. Неколку пати спомнавме, меѓутоа ајде да сублимираме што би добиле економиите од сето ова во регионот. Економиите би што би добиле? Значи активното и продуктивното учество на жените во економиите е многу значено не само поради тоа што ќе биде круцијално и значено за остварување на агендата од 2030 година, која што е за одржлив развој, туку пред се тоа ќе доведе до забрзување на економскиот раст, намалување на сиромаштијата и севкупниот развој на човечките ресурси. Значи, како што споменав, хетерогените тимови функционираат многу подобро од едноличните тимови. И пред се тоа ќе доведе до зголемување на разновидните перспективи кои што се носат во одлучувањето. Значи, е многу страшно доколку се има одлучување само од машки свет. Значи, секогаш женската перспектива која што носи различни иновативни, креативни идеи, пред се и голем процент на емпатија, е многу подобра во донесувањето на одлуките. Сето тоа ќе има влијание во зголемување на продуктивноста, градење на подобар бизнис имидж на компаниите, градење на добра репутација, привлекување на инвеститори, како и задржување и привлекување на човекови ресурси. Не можеме да не ве прашам. Значи, тоа е и европска, меѓутоа и светска статистика. Жена и маж на една иста раководна позиција во една иста компанија не земаат исто плата. Каква е состојбата тука? Значи, едно е да се бориме за влегување на жените во управни одбори, на раководни функции, меѓутоа дали и би биле исто платени? Значи, каде е тука вашата мисија? Да, јазот за платниот јаз се уште постои и е тема која што не е само разговарана во регионот, значи и гласно се разговара во западниот свет, значи поради тоа што ја го имам искуството во Англија, каде што живеам веќе 10 години, значи темата за еднаква платеност, мислам дека тој јас почнува да се намалува, поради тоа што при тие дискусии за промоции секогаш се гледа, значи, подеднакво да бидат перцепирани мажите, жените, кога станува збор за платата. Јас се надевам дека со сите овие мерки кои што ќе работиме, со трите столба кои што Women on Board Adria ќе работи, се надевам дека ќе биде пребродено и јазот во плаќањето. Ајде за крај. Месец на жената, недела на жената, вие сте наша гостинка. Прво, вашите мотиви зошто работите во овој дел и една препорака за крај за сите македонки кои што го гледаат, ја гледаат на еден начин својата перспектива овде. Така, јас, како што споменав, значи веќе 10 години живеам во Англија и работам во банкарската индустрија. Банкарската индустрија многу работи на diversity и inclusion, како спроведување на агенда во секојдневното работење. И поминувајќи ги тие 9-10 години, видов какви се разлики настана од почетокот од 2013 година до денеска и сметам дека тие чекори кои што ги доживеав и искуството што го имам стигнато во Англија, би сакала да го пренесам во Македонија, поради тоа што во 2013 година во Англија, кога ќе се седеше на управен одбор, значи од 13 мажи или 13 членови на управниот на C-сјутот или на бордот, 1 до 2 бевме жени, но сега таа разлика е многу пребродена. Во Англија тој процент изнесува веќе 44% без никакви квоти и таргети. Со многу софт мерки воведени кои што се многу интересни и би сакала да ги пренесам во Македонија. Па поради тоа беа моите разговори со Women on Board Adria, каде што заедно се пронајдовме и јас сум секогаш спремна да ги поддржам жените, сум вклучена и во многу менторски програми. Исто така сум дел и од жените представници од Англија во Обединетите нации и сметам дека тоа искуство би било добре дојдено во Македонија. А што би посакала на жените, би посакала да продолжат со својата храброст. Значи
тие стереотипи дека жените не се храбри, јас не верувам во тоа. Жените се многу храбри да продолжат во тоа и да бидат видливи. Значи да кажуваат за тоа што го остваруваат и да кажуваат за своите цели и јасно да ги говорат. Останува, предпоставувам, и време за приватен живот, иако сте премногу ангажирана. Која е Татјана приватно? Јас приватно имам 2 деца, значи сите живееме во Англија. Многу е значено приватно поддршката од семејството, значи уривање на тие стереотипи дека жената мора да биде дома или дека треба да направи ручек или да ги чува децата. Значи се станува збор до добра организација во домот, за да можеме да бидеме успешни и професионално и во приватниот живот. Но тука е големото влијание исто и на компаниите, каде што во Англија, аз сметам дека тоа треба да се почне исто и во Македонија да се спроведува, има големо влијание на work-life балансот, каде што самите компании, иако очекуваат вие да ги завршите и да ги остварите своите цели и перформанси, се големи поддржувачи на приватниот живот на вработените. Значи, никогаш нема ни потреба да се поставуваат прашања или да се бараат изговори ако треба детето да се однесе на некој надпревар, или детето е болно, или ако треба да се работи од дома. Значи, тоа е премногу отворено и флексибилно, но со голема доза на доверба за остварување на резултатите и целите. Така. Госпоѓа Михајловска Димитриевска, ви благодарам многу за гостувањето и за одвоеното време. Се надевам дека следната средба ќе ни биде со првичните позитивни резултати во процентот на жените застапени во бордовите и директорските функции во Македонија. А вие, почитувани гледачи, останете со програмата на Слободен печат, следете на веб изданието и секако очекувајте го издавањето на нашиот весник. Ви благодарам.